Da, bi prijavila i to je odlično od strana na MVR, što ima takve aplikacije. Вие доколку би имале шанса да пријавите некој прекршок од типот на паркирање на коловоз или брзо возење, би пријавиле? Па за брзо возење не, меѓутоа за погрешно паркирање да, би пријавил. Зошто? Да. Па погрешно паркирање во смисол да има многу случаи каде што, да кажем, еве и овдека може да видите, ке се загради прво коловозната лента, што пречи на сите учесници во сообраќајот, а има и многу несовесни возачи кои паркираат и ги заградуваат другите возачи. Па треба да ги чекаме да... Не можеш ти пешак кој што ќе пројде и ќе отиде, джабе, како ќе го пријавиш? Па не можеш ни... Не му знаеш име, презиме. Друго е кај возилата за некој поголем прекршок, сигурно. Би пријавил. Немаме култура во сообраќај, никај пешаците, никај возачите. Не се поштуваат правилата. Ако се поштуваат, све ќе биде добро. А пошто јас сум такси возач, сообраќајот повише мислам го познавам и го пратам. Меѓутоа се почитуваат, сега има некој што претрчува и на црвено. Тоа е сега. Моментално е намалена фреквенцијата заради летниве одмори. Меѓутоа, тоа се привикнуваат луѓето, посебно со високите казни. Исто и возачите, да застануваат на пешачки премини. Свеста на возачката култура кај нас е на многу ниско ниво. Мислам дека треба да се работи на тоа и сите ние да допринесеме. Прво и возачите пред се, а потоа и пешаците.